Cyber насилство и тоа е насилство. Cyberbullying. Некако го користи интернетот за да повреди друга личност, посебно со испраќање на посекувани пораки. Cyberbullying и користење на мобилните телефони, постојани пораки, мејлови, како Facebook, Twitter, за да се заплаши некој. Својот живот се одвива на неколку места истовремено, како што се училиштите, холници, домовите на твоите пријатели, но и на интернет. Сајбернасилството може да има сериозни последици. Жртвите чувствуваат намалена самодоверба, несигурност, несреќа, страф, немир, тага, па дури и депресија. Cyberbullying. Некако го користи интернетот за да повреди друга личност, посебно се испраќање на непосекувани пораки. Насилството и навредата не се ништо ново,
но огромниот развој последните неколку години само создава нов канал низ кој младите лесно со неколку тапкања на тастатурата го спроведуваат. Престанете да им давате значење на луѓето кои постојано се обидуваат да ги дискредитираат вашите соништа. Овие луѓе лошо влијат на вашиот потенцијал и морал, а исто така бавно ја гасат вашата страст. Ќе се трансформирате во оно што тие мислат за вас, а не во оно што всушност сте. Чувајте ја смиреноста. Колку повеќе драма предизвикуваат, толку посмирени и повеќе самоуверени треба да бидете.